Идејата за препознавање и стандардизација на младинската работа е императив во воспоставување на поголем квалитет во работата со млади. Стандардизирање би значело да се обезбедат некои основни стандарди за квалитет, барем за сите оние кои што се занимаваат со младинска работа, односно работат со млади и со деца, особено, нели, во неформалното образование. Бидејќи практиката покажува до сега дека се случуваат грешки, односно лица кои што не се можеби способни да работат со млади и со деца, си доаѓаат во ситуација да работат со нив и тогаш се прави многу поголема штета, евентуално, отколку корист за младите и за децата. Воведувањето на восстановените европски стандарди при младинската работа или работа со млади е неопходно. Тоа значи правилно градење на личноста на младите, вклучени во тековните општествени процеси. Кај нас тоа, значи, сега, како да кажам, се сваќа полека полека и работиме и со институциите и со младите за воспоставување на стандарди според кои би работеле младинските работници, со така работиме на воспоставување на портфолио за младинска работа. Ова, меѓу другото, се слушна на денешната консултативна средба на младите во Штип. Организатор е Македонскиот сојуз за младинска работа. Финалните резултати се очекуваат најдоцна во април наредната година, откако ќе заврши серијалот вакви консултативни средби и во останатите поголеми градови во Македонија.